другарчето Владче ми прати аберче и вика: без концепт не. И летна. Not without a concept. Другарче Владче, какво може я и вай човек да имаме концепт? Няма да е интересен мобет, ако имаме концепт. Да видим личността. Вау! Значи, това е личността брой 1, барем за мене, у Штип, Македония, па и у Амстердам. Ова казвам. Имам едно правилно яко шо памтам за Мики. Мики со еден зелен точек, на едно тркало ја минеше улицата од сега, кај што се семафорите, тога немаше семафори, па тука целата главна улица и после нагоре исто на едно тркало завртеше кај старата ја огледалото што е. Само он го минеше и го правеше тая кривина ја факеше. Така да, дали су, пошто сега сум трезен, другарче Мики, дали сум му право, да сум пијан ке памтам, ама сега нешто ми е умагло. Ке дадам прецизен одговор на прашањето на господино. И ков господин ти? Чак Норис или звани Шопе. Митар Мирич. Да, тоа е многу прашање со екстремно висока формулација и чиста дефиниција. Значи, прашањето е поставено со многу астрономска прецизност, што ми представува голема чест. Ке дадам одговор дека сето тоа е вистина, тоа беше пред многу години. Нема да прецизирам пред колку години, важно таа моја невообичаена способност акробатска со возењето на тај велосипед кој јас го нарече Фантом. Имаше некои исписанија, романи, читаше порано. Фантом и Мандрак, Галаксија, некои множество. И дојде до идеја, викам да го наречам тај велосипед Фантом и доста верно ме служи со години. И сум благодарен на Бога за сета таа енергија и сила што имаше и тоа време. Ја беше неколку пати повикуван од некои интернационални циркуси, например циркусот Гетнер, што беше 2001 година кој дојде. Ако се добро се кјават Штипјани, имаше еден слон у реката Брегалница тука на Отиња, односно кај 8 ноември, значи тука у близина на детската градинка, за тај мост зборам, фабриката Европа што е. И беше добил покана, циркусот беше од Аустрија, јас да бирам како акробат во циркусот Гетнер. Тони Гетнер се викаше газата, вработен у Аустрија, у Виена. И јас не знам од кои причини у почетокот прифатав, мислам, на некој начин ми беше чудна таа понуда, но после долго време размислување, јас се усогласи мојата интелигенција, значи бидејќи сум носител на високи интелектуални потенцијали, јас дојде до прецизна констатација дека едноставно не ми одговара тај начин на екзистирање и покрај моите невообичаени физички способности, у суштина што ќе беше со врски, нели, ќе беше на некој начин вработен, ќе беше на некој начин ќе заробеше мојата слобода. Јас сум у стилу на Индиана Джонс, да. Сметаше дека на тај начин ќе потисна мојата вистинска слобода. И духот ќе си го потисна. Да, и така да немаше да го имам тоа чувство како орел кој лета над висока планина. Како ќе беше со некои задолженија, работни обврски и вамо таму. Браво, друга. Што и да тоа беше благородна понуда, јас направи можеби сега после тоа години катастрофална грешка што не ја прифати. Можеби ќе беше многу и подобро за мене и за мојата финанска ситуација и за мој општествен социјален материјален статус, нели? Со оглед на тоа. Нема сигурно. Тога немаше да видиш ти тоа што си. Да, точно. Со оглед на тоа што моменталниот мој статус е недефиниран стамбен статус, што го сметам за шокантен и скандалозен. И моја исто, другарче. Ја за 33 дена стану во Амстердам, ама не се кам ни секунда.